Власите повторно се собраа на Пониква за по десетти пат да ја промовираат влашката култура во склоп на фестивалот на влашки песни Јора. Онаму каде што некогаш имало голема влашка заедница, се собраа Власи од Македонија и Албанија за да ја одржат некогашната петровденска традиција. Излегувале тука на полјаната, цел ден се играло, се пеело, организирале ручек за фамилиите и после се играло до раните утрински сати. И ние таа традиција сакаме да одржиме сега, како што правеле нашите предци. Преку автентичниот влашки фолклор, овие луѓе не само што ја промовираат вековната традиција, туку и ја чуваат од заборав. На овој начин не само што се одржува, односно се ревитализира на некој начин сегмент од влашката култура, туку и се пренесува, се пренесува на помладата генерација, но и се обзнанува на некој начин за запознавање и од пошироката јавност. Пониква се собраа Власи од различни држави за да промовираат единство. Noi avem mult chiro acotsi, pisti 1000 ani. Пееме и играме таму, работиме негде 20 години и песната за влашка и орото го играме, го пееме, оти го сакаме, за да не се заборави, а у последно време ги учиме и нашите деца да пеат и да играат влашки. Și cilimeanjlji a noshtri, nvitsam shi nipotslji a noshtri. Фестивалот на влашки песни Јора на Пониква се одржа по десетти пат, а на него учествуваа голем број естрадни уметници и пејачки групи. Тоа беа мои две песни кои што беа од фестивалот, кои што па и Македонци, не е битно, и Власи го знаат, тоа е Фантана, Фантана ди Малма. И тоа е песни кои што јас ги пеев на фестивалите. Сме настапувале и лани исто, и годинава, мислам, настапуваме, само лани со други песни, сега сме со, едната ќе биде Крушова ностра, и другата Исус, Крек Џоне или пак Исуса ме дадо. Добро ми е, прошируваме ова дружењето и со Власите. Освен Власи, денес на Пониква имаше и многу луѓе дојдени за да уживаат во влашката песна. И да се заблагодарам на грамостјаните, на Власите, што десетиот јубилеј се одржава во Пониква. Ја го сакам Балканот да бидеме сите заедно. Убаво е. Прв пат и ние доаѓаме. Многу е убаво. Одлично. Одлично. Ова е еден од ретките фестивали во Европа кој ја негува оригиналната влашка култура. Секоја година бројот на учесници и посетители е сѐ поголем.